Регулими канализиме ujt. Punësimet të ketë në punë. Па од едниот градоначелник очекувам да е подобри малце состојбата лака со уличното осветлување и некои други работи комунални што се. Очекувате од едниот градоначелник на струја? Да се постапува согласно законските прописи и наменски да бидат трошени средствата за задоволство на сите граѓани. Очекувам напредок, работа и све најубаво. Да сме мирни и све најубаво. Да ги решат проблемите, прво комуналните, чистотата во градот, вода да имат, струја да имат, тоа е многу битно. Образованието е... Për momentin deri në këtë kohë kanë dalë gjithsej 18 persona për të votuar, në krahasim me radhën e kaluar është po i njëjti numër, kurse fluksi i votuesve më i madh është nga ora 12 deri në ora 6. Edhe radhën e kaluar edhe tash nuk ka pas probleme as me aparatin, as edhe me listat tjera.